Завршувањето на зимските празници покажа дека на трапезите месото е застапено сѐ помалку и сѐ поретко. Високата цена пред сѐ е главната причина поради која граѓаните купуваат многу помалку. Како што велат тие, некогаш се купувало со килограми, денеска само за проба. И понатаму најлуксузно месо е јагнешкото, бидејќи неговата цена и понатаму држи рекорд со над 600 денари за килограм. Месо. Сеа скапо е, ако си имаш пари, ќе си купиш, ако немаш пари, нема да купиш. И така, и така, кој како финансиски ќе бидеш снабден, не мора секој ден месо да се јаде. Кога ќе има, ќе јадеме месо. А, сѐ е скапо за тоа. Е, ќе купено, нема како што беше едно време. Сега толку. На четврт, не половина. Па за нас сиромасите е скапо. Тие. Кое месо е најмногу скапо? Телешкото, говедското, да. И додека од една страна граѓаните сѐ помалку купуваат месо, одгледувачите на стока далеку од задоволни. Велат, јагнињата се откупуваат по цена од 260 до 280 денари за килограм жива мера, а многу поскапо се продаваат во месарниците. Токму затоа се намалува и бројот на луѓе кои се занимаваат со сточарство. Слична е ситуацијата и со одгледувачите на свињи, чија цена за жива мера не е променета по долг временски период.